Почитувани, молкот на СДС за отписот на 2000 тони јачмен и пченица од стоковите резерви на државата е потврда за тоа дека станува збор за криминал вреден 800.000 евра. Откако по направениот записник на Димковски, а потоа донесен и заклучок од страна на владата на Заев, Филипче и Николовски за отпис на 2000 тони јачмен и пченица, од СДС нема ниту осуда, ниту оградување. Напротив, тие влегоа во штитење на овој криминал на нивниот ментор Заев и учениците Филипче и Николовски. Зошто СДС го брани овој криминал вреден близу 800.000 евра? Дали оваа пченица и јачмен преку посредници има достигнато двојна цена на црн пазар во соседна држава? Дали ова трио на Заев, Филипче и Николовски се има добро нафатирано, а жртвеното јагне во случајот е Димковски? Почитувани, трината оди дотаму да по само некое време тогашната влада, мислејќи дека ќе го покрие за нив ситниот криминал, потпишале два тендера за 20.000 тони јачмен и пченица. И ова СДС пробува да го штити. Знаеме дека во СДС останаа неколкумина во врвот кои се продолжена рака на Заев и Филипче. Се додека овие луѓе не заминат, СДС ќе има полн багаж зад себе. Ви благодарам.